which in turn enables them to increase production. Certainly in a very positive direction. As Maximum to Thrive, our project partnered with the Macedonian Banking Association with all three objectives. Since the start of the first, to create and support an enabling environment for preconditions for factoring. Počitúva na gospodia Brkel, predstavník na kancelária Tanusit vo Republika Severná Makedónia. Počitúva gospodin Papa Teodoru, predstavník na Factor Chain International, člen na izvršný odkomitet na tá organizácia. Počitúva na zamenička minister za financí, počitúva direktor na projektot, počitúva dámy i gospoda, priateli. Ми представува особена чест и задоволство да зборувам на денешниот настан за механизмот финансиски факторинг, бидејќи ценам дека истиот во нашата држава не е доволно искористен. Ја користам приликата на USAID да се заблагодарам, како и многу пати досега, што најде финансиски средства да помогне една ваква анализа во нашата држава и да помогне да овој механизам се развие, а пред се да истиот биде како информација достапен до сите компании, до сите финансиски институции, бидејќи од една страна ние се соочуваме како економија, поготово во делот на мали и средни предпријатија со недостаток на ликвидни средства, а од друга страна кога ќе видиме дека механизмот факторинг скоро воопшто не се користи во државата, ние го имаме како законско решение, го имаме како можност, меѓутоа факт и вистина е дека бројките кои што се, значи, имплементирани, односно бројките кои што се користат во финансиското живење во нашата држава се скоро занемарливи или се мерат во промили од бруто домашниот производ. Што не е така во светот, а поготово во светот што не обкружува и светот кај што сакаме да припаѓаме. И еве само неколку елементарни бројки, например, факторингот во земјите од Европска Унија или средствата кои што се во механизмот на факторинг се некаде околу 10% од бруто домашниот производ во Европска Унија, или еве да речеме поблиску до нас Словенија, која што ите како соработува со регионот и со земјите од нашиот регион, тоа представува некаде околу 3% од нивниот бруто домашен производ или 1,2 милиарди евра на годишно ниво. Кај нас тоа се, пак ќе кажам, занемарителни бројки и тоа е на вистина штета што е така. Кои се поволностите од факторингот? Значи, поволностите од факторингот се тие што ја подобруваат ликвидноста на компаниите кои што за тоа имаат потреба, се разбира тоа има свој трошок и нормално е да компаниите кои што ќе ја нудат таа услуга и заработат нешто од тоа, како и во секој сегмент од бизнисот, меѓутоа од друга страна пак и компаниите немаат многу голем избор заради тоа што и нема многу премногу, значи, финансиски институции кои што ја нудат оваа услуга. Во нашата држава во моментот има регистрирано 3, од кои што само една активно работи, согласно моите сознанија. И тоа е на вистина штета што е така, но секогаш факторингот, покрај тоа што се поврзува со тесно со зборот ликвидност, од друга страна се поврзува тесно и со зборот ризик. А прашањето е кој ќе го преземе ризикот, значи, во наплатата. Мислам дека на сите тука кои што седиме не е потребно да јас ја давам дефиницијата на факторинг. Сите тоа добро ја знаете, но тоа е, значи, ситуација во која што вие имате побарување како компанија од друга компанија, имате рок на наплата на таа фактура, 60, 90 дена, не е битно како сте се договориле, а вас средствата ви требат веднаш и спремни сте да се откажете од некој процент од вашата, од вашиот приход, само да тие средства ликвидни ги добиете веднаш. Зошто? Заради тоа што сите ние знаеме дека парите си имаат своја цена, исто така ќе ве кошта тоа ако земете кредит од банка. Во нашата држава, прво, од една страна немаме проектно финансирање во банките и затоа, значи, компаниите мора да имаат финансиска рамка во банките која што ја на некој начин гарантираат со така наречените тешки гаранции или со хипотеки на имот, и не секогаш имаат можност да тие рамки неограничено ги шират во банките. Значи, тука се јас тоа ќе оповрзам, значи, од една страна немате проектно финансирање кое што ќе ги финансира проектите и вие морате да имате гаранција некаква на недвижност или некоја потврда гаранција према банките за да добиете финансиски средства од банките, и тоа ги ограничува можностите на малите и средни компании. А од друга страна, значи, ако и немате факторинг, а сте приморани или пазарни
сите услови така налагаат да морате да прифатите наплата на вашите услуги или производи што ги правите на подолг период, 60-90 дена, во тој случај вие треба тоа некако да го преживеете тој период и тоа ваше преживување прави проблем, пред се многу пати прави до таму проблем да некои компании одат во стечај и ликвидација, а многу често или најчесто прави проблем да компаниите сами ги ограничуваат своите активности, својот развој, зголемување на својот промет, бидејќи едноставно не можат тој финансиски циклус да го затворат и да го заокружат, за да можат да ја продолжат својата деловна активност и самите во тоа се ограничуваат. Сето тоа значи кога ќе го соберете, кумулативно прави недоволен раст на бруто домашниот производ, бидејќи доколку тие механизми бидат ослободени, доколку сите тие прават финансиски активности кои што би биле поддржани од една страна или со подобро финансирање од банките или од друга страна со користење на факторинг механизмите, тоа секако ќе го ослободи значи ланецот на зголемени економски активности на овие компании, бидејќи во тој случај ќе бидат похрабри да тоа го прават и ќе имаат средства тоа да го направат, бидејќи сега може они да се храбри колку сакаат, меѓутоа ако немаат финансиски можности тоа да го направат, во тој случај се разбира тоа нема ни да се случи, како што и не се случува. Затоа значи факторингот јас лично го ценам како еден механизам кој што треба да има поголема улога во економското живење во нашата држава. Во моментот има два проекти кои што се обидуваат тоа да го подобрат или да помогнат во таа насока. Еден е проектот за кој што денеска сме присутни тука и јас еве уште еднаш ќе користам приликата за истиот да се заблагодарам, а вториот е проектот преку Европската банка за обнова и развој кој што исто така има значи одредени активности за афирмирање и подобрување. Се надевам, како многу пати досега во нашата држава, дека нема да бидат потрошени пари непотребно, значи, или некорисно на проекти и дека ова на крај ќе има на вистина еден солиден резултат, бидејќи правиме, станува збор за сериозни средства кои што ги одвоиле и УСАИД од една страна 700.000 долара грубо, колку што јас знам, и 130-40.000 евра од страна на ЕБРД. Тоа се сериозни пари за промоција на овој механизам и се надевам дека тие нема да завршат само кај консултантите без никаков ефект. Тоа, за жал, многу пати се случувало во нашата држава како пракса. И мислам дека јас барем ќе бидам максимално критички настроен доколку тоа се случи овој пат, бидејќи многу често гледам такви случаи каде што е ефект или корис од таквите проекти имаат само консултантите и никој друг, нити тој што ги дал парите, бидејќи тој ги дал со најдобра намера и да има некаков ефект, нити пак реалната економија. Се надевам дека овој проект нема да заврши така, иако можам да кажам дека засега ефектите не ги гледам. Засега ефектите не ги гледам и се надевам дека ќе успееме да ги видиме во некој догледен период. Чисто само околу факторингот, само да кажам уште два збора и нема да должам многу, иако од моето учество во реалната економија и пред да бидам во влада, сум имал искуство со оваа работа и сум го користел како механизам, и тоа е корисен, меѓутоа мора и институциите да имаат капацитет. Значи, ние имаме прво факторинг каде што треба да ги разграничуваме, каде што ризикот го презема факторинг компанијата на наплатата или каде што ризикот не го презема факторинг компанијата за наплатата. Каде што не го презема ризикот, тоа е многу поедноставно, тоа е чисто кредитирање практично, а таму каде што го презема ризикот, е тоа е стварен факторинг. И тоа е факторинг, значи, каде што таа компанија треба да има капацитет за да може тој ризик да го преземе, односно да направи анализа на клиентите или тие кои што треба да ги платат парите од другата страна, за да тоа може да има ефект. И посебно сакам да го потенцирам факторингот во делот на извозот. И тука морам да ви кажам дека посебно, значи, паметните земји тоа многу вешто го користат за да направат промоција на производите свој за извоз на тие производи, па ги финансираат, значи, извозно ориентираните компании, да таму каде што купат нивна опрема им дадат кредит или на овие компании кои што во државата произведуваат, а ќе ги извезат производите, им дадат факторинг за да, нели, ги стимулираат и да може да
ја нивната финансиска состојба ја подобрат за да може тие таа активност да ја завршат или едноставно да го стимулираат извозот. Се разбира, ние не можеме на други начини да го стимулираме извозот, земајќи ги во предвид обврските што ги имаме према Светска трговска организација, ама на овој механизам никој не ни го забранил. И тука, еве, јас ќе направам критика дека и МБПР, значи, треба да има поголеми можности истото да го прави како Македонска банка за поддршка на развојот, пурнекот на другите банки, како Ексим банки, експортно-импортните банки, или да речеме СИТ од Словенија. Темата е широка, се надевам дека денеска ќе ви биде разговорот интересен. Јас би можел долго да зборувам, ама тоа нема да биде во прилог на времето денеска. Мислам дека главните поенти ги кажав. Ми е уште една задоволство и драго денеска што се обратив на овој настан. Се надевам дека вие ќе имате денеска плодна дискусија, дека ќе размените сериозни искуства, дека ќе придонесете за актуализирање и поголема атрактивност на овој финансиски механизам во државата. Ние како влада сме тука да ги слушаме вашите совети и сугестии, иако мислам дека во моментов не е проблемот у владата дека нема регулатива, напротив, мислам дека нема амбиент, дека нема доволна понуда на пазарот и мислам дека се уште нема доволно храброст да се преземе ризикот. По мене е таа, значи, состојбата и мислам дека тука треба да се работи на целата, да речеме, на рекомпонирање на финансискиот комплекс во државата, а не факторингот сам по себе е само еден сегмент од таа цела слика. Ви благодарам на сите на вниманието, се надевам дека не бев предолг. Благодарам.